Го заклучиле детето у спортската сала и го оставиле цела ноќ. Дете со посебни потреби. Добро бе, вие здрави сте у главата? Вие дали сте нормални? Или ве стаја на функција и чекаја ми заврши работно време, што побрзо да си одам? Абе, таа работа у школа не ви е работа за побрзо да си одите дома. Таа работа у школа ви е одговорност. Одговорност имате, деца треба да учите и деца треба да чувате. Треба да чувате нечии деца. Па вие сте удрени. Како не сте провериле дали у салата има останато некое дете? Заклучи џом. Никој ништо не може да ти рече, си излегол и порано од работа, нема проблем, ама од партија ме стаја, ќе се јавам у систем, таму ќе ме опраат, а? Така? Ама стварно, Амди Бајрам, Бог да опрости, у право беше, мами јебавте на држава. Земи само вработи, стави од штаб, лепел плакати, ова направил, тоа е список донесе со тројца, две лични карти донесе, молеше, кумеше, кафе носеше у штаб. И исповработивте све имбецили. Имбецили. Без чувство за одговорност, без чувство за работа, без работни навики, без заслуга. Дај оправите се малце. Дај оправите се малце додека е работава демократски да се решаваат работите. На избори, на протести, на дрндрњариња. Не важи ова само за ВМРО, ова важи за сите партии. Ќе ве потсетам само каков беше процесот у Бугарија и како се чистеше Бугарија од вакви имбецили. Кога се изгубија сите можности за демократски да се завршат овие процеси, онда бараа начин луѓето и си најдоа. И влегоа во Европска Унија и станаа држава.